Почитувани добро вечер, вечерва на фреквенцијата на 1 ТВ, уште еден уреднички брифинг. Викендот почна од најавуваното ало на релација Заев Ципрас, за сега ништо, но викендот само што почна, па ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Вечерва мои гости, ваши брифери, се мојата колешка Катерина Блажевска, новинар, и Љубомир Фрчковски, професор. Добро вечер за двајцата. Добро вечер. Јас се предлагам на почетокот на овој брифинг само да слушнеме еден преглед што го направи колегата Христијан Банески за она што околу името и околу преговорите на релација Скопје-Атина се случуваше изминативе 24 часа. Ја молам режијата да го погледнеме прилогот на Банески. Се поголема е неизвестноста за исходот од преговорите со Грција, како што процесот влегува во финална фаза. Моменталните разлики меѓу двете земји според вице-премиерот Османи се повеќе во интерпретација на досега договореното, отколку во генералните принципи. Сепак тој вели дека е прашање на денови, а може би и часови, кои вели се клучни, но критични. Сметам дека се последните метри на еден 25 годишен маратон, а обично последните метри се најкритични, кој што може да го утврдат исходот во позитивна или во негативна насока. Во меѓувреме пак грчките медиуми повикувајќи се на владин функционер пишуваа дека и покрај постигнатиот договор некој игра игри. Имаме добар договор на масата за кој како што рече премиерот на ПРМ мора да се затвори многу наскоро. За жал некои инсистираат на играње игри. Изјавил грчки владин функционер како коментар на вчерашното соопштение на македонското МНР кое порача дека за вакви значајни прашања не треба да се брза и додека јавноста будно го очекува телефонскиот повик помеѓу премиерите Заев и Ципрас кој би можел да биде еден од последните чекори во преговарачкиот процес, опозицијските партии во двете земји и натаму ја матат водата. Грчката опозиција не може да се помири само со промена на името. Според подпредседателот на Нова демократија Костис Хадзидакис, националноста и јазикот се поважни од името. Дури и Централна Балканска република да се викаат, од моментот кога долу пишува македонски јазик и македонска националност, што разговараме понатаму. Наспроти грчката опозиција која се сомнева дека евентуалниот договор би паднал врз грбот на грчките интереси, македонската опозиција тврди дека владата е подготвена да потпише се што Грција ќе побара. Пратеникот и поранешен министер за надворешни Антонио Милошовски, кој предходно напиша дека деновиве ќе се случи средба меѓу Заев и Ципрас во Грчка Мала Преспа, каде ќе се потпише договорот, сега повикувајќи се на дипломатски извори, тврди дека владата заговара промена на јазикот и идентитетот со промена на уставот пред поканата за членство во НАТО и датумот за преговори со ЕУ. За власта овие информации се без кредибилитет и легитимитет. Неофицијални информации никогаш не сме си дозволиле да ги коментираме без разлика од какви извори доаѓаат. Решението на долгогодишниот спор меѓу Македонија и Грција ќе биде добро за двете држави, но и за регионот и за цела Европа, изјави денеска амбасадорот на делегацијата на ЕУ Самуел Жбогар. Мислам дека двете страни ќе може да изнајдат решение кое што освен за двете држави ќе биде добро за целиот регион и Европа. За тоа да се случи, ние мора да имаме трпение и доверба дека тоа ќе се случи. Во услови кога лидерите од западните земји порачуваат дека интеграцијата на регионот во ЕУ и НАТО е најдобар начин за стабилизација на Балканот, двете земји се под притисок за решавање на прашањето. Во исто време неколку протести се случија во Грција и Македонија во последните месеци против постигнување на компромисно решение. На 2 јуни подржувачи на опозицијската ВМРО-ДПМН излегоа на митинги во главниот град во Скопје, протестирајќи против како што наведоа катастрофално водените преговори со Грција. Во Грција пак пред два дена се одржаа протести во над 20 населени места. Пораките беа дека Македонија е една и Грчка и нови демонстрации се закажани во Атина на 8 јули. Да, од прилика ова е еден пресек на она што изминативе 24 часа можеа гледачите низ медиумите и читателите да го проследат. Што спекулации, што официјални информации. Меѓу другото, јавноста некако како да беше загреана дека овој викенд ќе биде пресуден, односно ќе се оствари таа средба Заев Ципрас во Мала Преспа, а предходно би бил тој телефонски разговор меѓу нив двајцата. Но вчерашното соопштение од Министерството за надворешни работи на Македонија, како да ја спушти топката дека со реторика дека нас пред се ни треба квалитетно решение во кое што ќе бидат двете страни задоволни, ни треба и брзо, но пред се квалитетно решение. Катерина, што мислиш ти?
Па секако ја спуштивме дека... ли вчера топката или... Ние ништо не направивме, нити ја подигнавме, нити ја спуштивме. Значи, очекувањата дека тоа ќе се случи телефонскиот разговор Ципрас-Заев, се разбира финалниот, тие секако имаат фреквентна комуникација, односно имаа во изминатиот период. А најавата дека тоа ќе се случи беше дојдена од... Грција? Не, беше дојдена и од нашата влада, дека до средината на неделата, па најдоцна четврток, петок, говориме... Па и самиот Заев изјавуваше дека многу брзо, говориме за минатата недела. Е сега, вчерашното сообщение на Министерството, веројатно беше изнудено од високите очекувања дека тој разговор мора да се случи, некакви шпекулации дека веќе е закажена средба во Преспа. Меѓутоа, откри дека таа брзина на која се надевавме најверојатно е попречена од некакви потешкоти во финалната фаза. Секако дека финалната фаза на ваков тип договори, тоа се тешки договори, доаѓаат во она што нели беше најавувано дека ако проблемот се реши, ќе се реши во фотофиниш. Да. Веројатно ова е тој фотофиниш, дали ќе се реши, како ќе се реши, се уште нема индиции. Меѓутоа има индиции дека има проблеми. Вице-премиерот за европски прашања вели дека најверојатно станува недоразбирање околу интерпретациите на она што било договорено како рамка, меѓутоа... А не тоа што е написано? Не, меѓутоа од сообщението на Министерството за надворешни работи де-факто се подразбира дека не е во интерпретацијата, туку во имплементацијата, да не речам она што се договарало веројатно како фази на имплементација на тој договор. Сега ова е, разбира, само наша предпоставка, но произлегува од сообщението дека она што е договорено устно не се рефлектира соодветно во нацрт договорот, оно што се става на хартија. И ако има таква дискрапанца, веројатно тоа треба да се овие денови да се заврши на чесен начин, за да не биде изгубена довербата, бидејќи без оглед како се тоа ќе заврши, секако би било добро да заврши со договор, со едно компромисно решение, но дури и тоа да не се постигне од XX причини, да не заборавиме дека целиот овој период беше направен голем пробив, никогаш такви контакти немало. И ако во овој момент не се успее, тоа не значи дека шансите се за секогаш пропуштени. Секако доаѓаат понеповолни периоди, но тоа не значи дека мораме да брзаме, дека не може по еден месец, по два, се разбира во интерес на квалитетно решение, за она за кое двата тима преговарале со целиот легитимитет што го имаат. Професоре, знаеме дека вакви тешки договори, крајот е секој пат најтежок, финесите се многу битни. Можна ли е тоа да е ова што го одолговлекува, ја одолговлекува таа средба најавувана на Заев и Ципрас во Мала Преспа, каде што би го подпишале тој договор? Јас мислам дека прво договорот ќе се случи, не може да се одложи. Ако се одложи, тоа ќе биде еднакво на неуспех. Скоро еднакво на неуспех. И притисокот на двете влади кои вложија многу во оваа приказна ќе биде скоро невозможен да продолжат, као ништо не се случило, продолжуваме натака, проблем ќе биде тоа. Тука ќе тоа е една политичка турбина која нема да им дозволи такво мазно продолжување. И мислам дека мораат они сега тоа да го направат и веројатно ќе го направат. Проблемот кај може да се лоцира, ако ги следите изјавите јавни на нашата влада како ќе оди со имплементацијата, штом не се случува разговор по таа основа, проблемот е во имплементацијата, во фазите. Оти, ако не е во суштина решенијата на суштинските решенија се пред... Оно што зборуваат квалитетот е битно, не е точно во основа. Сите квалитетни решенија се завршени. Тоа е македонски јазик, националност, име, тоа е завршено. Сега се работи само за фазата на имплементација, кој добива што, односно она што во теорија на преговарање се вика продавање на договорот. Selling the agreement. Продавање на договорот кон својата база. Сега они се дрпаат за тоа кога ќе добијат, кога ќе даат согласно со таква голема карта, како што велат грците, за влез во НАТО, кога тоа, дали тоа ќе биде предуставните, или ќе се чека нив, или референ, тоа е приказната зашто се одлага. Меѓутоа, тоа не се квалитетни решенија. Тие решенија се прават на притесок. Тие се или да, или не. Не можете тука ништо квалитетно да направите.
туку само ќе се сложите со овој рок и со оној рок. Тога нема квалитет. Но тоа може да биде проблем, може да не го решите целото заради неслагањето на тоа темпо кој што добива во продавањето на договорот кај своите гласачи. Сега тоа е приказната, сега нема друга. Меѓутоа, велам дека многу карти се ставени на маса за они тоа да го прокоцкат. Прво, Ципрас и владината елита од таа страна и нашата исто така од оваа страна. Заедно тука има, кај нас има и повеќе таа коалиција уште поголема околу тоа, вклучувајќи дел од ВМРО, веројатно е во таа приказна. Сега, моје мислење е дека така наречената тивка дипломатија или second track дипломаси, дипломатија на втора колосек, сега функционира како притисок да се согласат. Оно што слушате го Заев, он дава две изјави, дека ја очекувам два пати компулзивна неуроза, се вика тоа. Очекувам да добиеме покана за НАТО во јуни, очекувам, тоа е проблемот, значи таа покана е проблемот. Тука за глава, тука го оценуваат, нешто не е во ред со таа покана во јуни за НАТО. Затоа повтара два пати да изврши некаков дополнителен притисок, дека очекува да ја добие. И мислам дека, значи, следете го тој ток. Прво, усвојување на договорот, па негово гласање во собранието. Тука има еден проблем, подписот на председателот, а тоа би сакал да го искоментирам сега повторно. Тоа ќе биде трета можна узурпација на неговата позиција уставна. Потоа, на основа на тоа на поминување на договорот во ратификација, ствари, во парламентот, добивање на покана за НАТО и почнување на преговорите потоа, 15-ти на дена потоа, па референдум, дал сам, дал со воредни избори, не знам, тоа референдум прво, што е, значи, овие резултати треба да ги впиеме на некој начин, тие ја менуваат климата, подиме на референдум, тоа е политичката, по моје мислење, исправна калкулација на владината гарнитура, така што може да очекуваат по-позитивен исход. И потоа, дополнителни договори со опозицијата за двотретинско мнозинство во парламентот за промена на уставот околу името, насловот на уставот. Не околу името, околу насловот на уставот, ствари таа кондиција. Тоа е разговор со опозицијата па сега. Да. Притисок од натре, од надвор, таа клима треба да се создаде тамо. Таа клима очекуваат да се создаде позитивна за притисок на опозицијата после позитивниот референдум. Ако помине позитивно референдум, аргументот ќе биде што се ави од прво парламентот прави тоа помина референдум. Се околу уставот треба да се согласиме. Тој, нати гледате, кумулативно се врзани етапите. Не можете да префрлите првата пред таа, бидејќи условите, успехот на едната влијае врз успехот на следната. Затоа се така направен и затоа инсистира, затоа се нашите малку блокирани и шокирани од ова испревртување за грчки сметки, затоа што тоа им едно по друго се вклопува. Грците тука имаат осигурач, условно да кажам, затоа што ратификацијата на нашиот влез во НАТО зависи од нив, они може тоа да го чекаат година дена, за тој период ние де факто ја вршиме и уставната измена со на крајот на оваа година, веројатно. Така да они имаат последниот бараж кај нив, е всушност сигурен за нив. Имат уставна промена, они го ратификуваат договорот и нашиот влез во НАТО. Чиста работа, ја не знам, мислам во таа смисла, они имаат, дури опозицијата нивна има гаранции. Меѓутоа, по моје тука е, очигледно дека е тука проблемот, се гледа и од изјавите. И мислам дека, но мислам дека они ќе го избуткаат малку видоизменет, може да со таймингот, може да малку постеснат, под забрзан процес, не знам, но тука ќе работат на тоа и мислам дека ќе договорат. Кате, доста гласност предизвика Facebook статусот на бившиот министер за надворешни работи Антонио Милошовски, грците тоа го искористија, го цитираат, па дури и опозицијата на Ципрас му постави прашања околу тоа дека на маса грците ни доставиле уште едно барање, односно временската рамка да се симне поточно се да направиме и уставни измени и да пред да почне тој договор да биде потпишан.
Антонио Милошовски неколку пати... Само да кажам дека да. Јас го поканив Антонио Милошовски да биде и тој вечер во овој брифинг, се заблагодари, рече дека во некоја друга прилика, но е прилично активен на Фейсбук. А Антонио Милошовски, уште кога почнаа преговорите, во неколку прилики изјавуваше дека знае како е да се турка овој процес, бидејќи тој некогаш бил во тие чевли. И баш дека бил во тие чевли, јас сум непријатно изненадена од неговата улога во ова Facebook серија, серијал, како да ја кажам, бидејќи тој го апсорбира целото внимание на грчката опозиција и дури и е платформа за агендата на нова демократија. Значи, диктира што таа ќе ја праша денеска владата, полемизира, ја става влада дали е точно дека македонскиот јазик и идентитет се ова, она, признат или така натаму. И што е целта сега ние? Да направиме притисок во грчката јавност да се создаде фронт против некои веќе договорени и затворени идентитетски прашања. Значи, начинот на кој постапува Милошовски не е начин на кој би постапил еден граѓанин на оваа држава, уште помалку поранешен министр за надворешни работи. Напротив, значи, од човек од него формат би се очекувало своето искуство од минатиот период, да го стави на располагање на владата доброволно, доколку биде поберан совет или самиот. Така се прави тоа во земји демократски, оние кои што сакаат да направат успех, и така се прави од страна на луѓе кои се ја сакаат земјата и сакаат да успее. Јас сега сум пред една дилема, каде се нашите, да речам, непријатели на процесот и оние кои би се радувале доколку не успее. Дали ги има повеќе надвор, или ги има повеќе внатре. И тоа ме, апсолутно ме разочарува. Ги гледам дека сето тоа предизвика бура со репликите на опозицијата, на грчката опозиција со власта, па дојдоа до степен да се пресметуваат преку изјави дали Мицотакис надворе доктор Джекил, а дома мистер Хајд и така натаму. Значи, тоа замена во едни димензии кои што го изменија дури и речникот во јавниот дискурс во Грција, бидејќи се зоврени страстите. И сега вие, ако правите тоа во време и кога во Северна Грција популистите и националистите организираат процеси, од овде преку Фейсбук да доливате масло на огнот, мислам дека навистина не говори добро за единството овде во Македонија по прашањето за решавање на најголемиот проблем што Македонија го има од самостојувањето до денес. Проблемот кој што е всушност најголемиот камен на интеграцијските патишта. Така што апсолутно сум разочарана, како да кажам, очекував од Антонио Милошовски една многу поинаква, поконструктивна улога. Гледам во опозицијскиот блок некои други личности од кои што помалку сме очекувале или со оглед на минатиот труд не би било својствено да покажува таков поискрен и по-загрижен однос кон се тоа што се случува, доаѓаат, но од овие стари волци, да речам, во политиката и па во парламентот, долгогодишен пратеник, еве, не го предизвика најголемото разочарување. Може би добил и задача, бидејќи тежината негова, габаритот како бивш министр, повеќе тежи за да го пренесуваат. Слушна вчера, негов партиски колега направи едно кроки. Меѓутоа, толку дополнително би ме разочарало доколку некои работи за некои други интереси. Јас навистина не сакам да поверувам дека такво нешто би се случило со луѓето кои што се декларира, не знам, како патриоти, како без оглед, мислам, на страна флоскулата, она што во тривиални, да речам, околности беше употребувана, не мислам на тој тип на квази патриотизам, меѓутоа зборам за едно чувство на грижа за државата, за нејзината иднина, за нејзиниот интегритет, да едноставно да не ја посрамотиш. Македонија не заслужува да биде посрамотена преку индивидуални потези на луѓе кои што некогаш биле државни функционери, ја представувале. И сега кога ќе си го вратам филмот,
Оно што велиме, дали за некои други интереси, па човек сега си го враќа филмот и се прашува дали знамето на Олимп, што беше закачено со символите кои што предизвикуваат нервоза кај грците, бил случаен, бил така еден туристичка авантура непромислена исто така на Facebook обзнанета или подолго време ние не ние како граѓани туку некои наши функционери од минатата деценија давале аргументи, ги хранеле колегите во Грција зошто Македонија не може да оди напред, зошто Македонија ја узурпира историјата и така натаму, мислам, античката историја, таа на која се повикуваат грците, и името Македонија, кој што тие го сметаат дека е врзано исклучиво со антиката и дека тука е нивниот најголем проблем. Значи, наназад, сето тоа изгледа дека може би било смислено давање на аргументи, една заедничка игра на опозициите. Аргументи на Грција. Па да, и сега, ако видите вие речникот кој што го користат тамошни опозиционери и наши опозиционери, одредени, не велам сите, излегува дека тоа е една фина кохабитација. Но таа не оди во корист на Македонија, не оди ни на Грција. Тоа оди само за тесни партиски интереси. На Мицотакис или на луѓе кои што сметаат дека што жалат поминатата деценија, кога Македонија беше заглавена, изолирана и едноставно не сакаат сега да ја видат поставена на шини и ставена во некоја нова брзина. Жалат за тоа време, бидејќи за нив најголемиот просперитет, личен, не за државата, тие не се заинтересирани за државата, најголемиот просперитет го гледаат се додека Македонија е претворена во изолирано мочуриште. Тоа е, кратко и јасно, нема тука мистификација. И сега тоа денеска се покажува и во на најдиректна грда форма, што на вистина е срамно. Професоре, вие сте прилично оптимист подолго време околу ова дека ќе се реши, дека ова е моментот, дека историски е, но сепак некако негде има запнато работа во мене, ми се чини. Не знам дали ќе ја финишираме така како што сакаме. Па, ние расправаме за ова подолг период и етапно имаме среќа оптимистите во овој случај да сме управо, бидејќи ако го вратите филмот нанака, ние расправавме околу јазикот прво дали ќе помине, па националноста, па се тоа помина, како што треба при тоа помина. Значи, помина како што треба. Тоа е многу важна проценка на нашите целокупниот преговарачки процес и негова оценка од наш аспект, да речеме. Второ, меѓутоа, нешто интересно и малку покомплицирано од односите на некои личности во опозицијата е да ги ставите на хартија кои се противници на договорот. Значи, противници на договорот има една интелектуална елита, професорска, институтска, писателска, која видовме собрана, да речеме, едно собир на филозофскиот факултет. Тоа е символ на тој тип на луѓе кои се против договор. Тоа нема врска со Антонио и неговите маргиналитети и маргиналности. Второ, левица е против. На екстремната левица, од другава страна, шо и да е таа левица, десница, националистичка левица, важно. Потоа една група кај Бачев и компанија, тоа се, да речеме, лумпер пролетаријати во политичката сцена, и една група во ВМРО. Значи, таа структура, кој ја ставите вака, јас мислам дека е во малцинство, не е доминантна и не може да го раштима тој процес. Помалку му влијае на процесот отколку грчката опозиција кај нив. Меѓутоа е помрачна кај нас. Незините интереси се помрачни и поматни се инспирациите зошто го блокира и зошто е против процесот. Не верувам дека се они толку глупави да не ги видат бенефитите или да не ги оценат позитивниот пакет кој е одржлив. Тој пакет е за нас одржлив. Никој не би го поддржувал ако ние неаме македонски кај јазикот, ако неаме решение индиректно кај нацијата македонски независно, што е софуснута и доле објаснато дека е тоа словенски јазик. Па тоа е точно, ние
Нема што друго да кажам. Каде знаеме, уште не ги знаеме тие детали. Деталите не ги знаеме, да. Но, тој тип на одржливост, кога си против, а очекуваш дека е тоа така, известно е, со голем известност дека е тоа така, тогаш е мотивот проблем, навистина, и мотивот кај нас е поштетен, бидејќи консеквенцата од апокалиптичниот излез би била изолација на земјата, продолжување, скапување, кај нас би имало и безбедносни консеквенции. Бидејќи структурата на земјата е така. И тоа скапување, можда не би биле предмет на напад, меѓутоа тоа скапување однатре би не довело, исто така не верувам дека не може тоа да го видат. Не е тоа нешто тешко да се разбере како оди. Ние го додевме патот едвам на шкрги која падна оваа диктатура. И сега да замислите, продолжите период неизвесен напред во ицата таа состојба, без пари, без никаква интеграција, состојбата околу скапувањето е сериозна. Они не е тоа тешко да се види. И додолку повеќе е проблематичен мотивот на оние кои создаваат отпор. Кај нас. Тоа е скоро, знаеш, суицидален гест. Треба да ја мразиш државата собствена. Тоа не е веќе однос кон заев, не однос кон групата. Мразиш државата. Боле да не нема. Тоа е она парола ВМРО ќе го има и Македонија да ја нема. Тој е однос. Значи, во таа смисла, отпорот кај нас има различна тежина од отпорот во Грција. Отпорот во Грција не е таков и нема консеквенции за државата воопшто исти. Да. Иако е точно дека они имаат исклучителна вака координација, кога гледат од страна со изразите, со целта да пропадне тоа иста. Меѓутоа, консеквенциите за Македонија сосема различна консеквенциите за Грција. Мислам така и сака да оди на избори, евентуално добија власт. Тоа е целта, они веднаш го, тој притисок и таа панична нивна хектична реакција е на избори од да го носат одма и да тоа го прикажат како и да го добија. Толку е приказната, потоа ќе продолжат со тие досадни на добар договор, подобар договор. Ова нема подобар. Од ова скоро да не можеме да замислиме подобар договор, ево како тие го замислуваат. Значи, во таа смисла кај нас за анализа е структурата мирно, ма на тие што се против, но истовремено мислам дека се тие во малцинство. Са, дали тоа ќе се одрази на референдумот во смисла дали ќе влијат или дали воопшто ќе има цензус, има луѓе кои може да не се против, но нема да искочат. Тоа се е друг однос. Тоа не знам да го проценам, не знам да го проценам. Но велам консеквенците на групата и идеите се многу матни, секогаш ми предизвикувале нервоза кога ќе видам, не се викам толку глупи да не разберат зашто се залагаат, кое е решението и кое е консеквенцијата ако све пропадне. Таа енергија негативна просто ме чуди. Кате, ти пред малку го спомна председателот Иванов, каде е во овие историски моменти за државата председателот? Тиво Керна водно е, освен што се жали дека не бил брифиран и не е запознат со преговорите, некако нема ништо од него како татко на нацијата да го пропушта историскиот момент. Ѓорги Иванов пропушти многу историски моменти и на тој начин никогаш и фактички не се стекна со можноста да го нарекуваме татко на нацијата, мислам дека не. Но функцијата ја има. А функцијата ја има, за жал, среќа што неговиот мандат да привршува при крај. Председателот, како и секогаш во вакви моменти, е во глувчешка дупка, но излегува од неа тогаш кога треба да се направи нешто што он го толкува како заштита на интересите на Македонија, а всушност оди да направи против, да, обратно. Си дозволува тој да го толкува уставот, тој да биде главниот наратор, како тоа. Мислам, примерите се многу бројни. Јас од таа страна не очекувам автентично, значи како автентична политика, ништо позитивно од председателот. Напротив, сметам дека тој ќе биде голем кочничар доколку процесот дојде до подпишување, успех. Нема да. Да подпишува. Освен ако, не знам, некој успее да го убеди, зборувам за од дипломати, да, дипломати кои што еве
од земите стратегиски пријатели на Македонија, како еден последен повик, како да речам, на едно разумно решение, разумен mm-hmm. однос на председателот, не во интерес на нивните, во интерес на нашата држава. Да. Бидејќи вие да имате шанса после 27 години да решите три проблеми одеднаш. Името, да НАТО, тоа да води кон добивање датум за преговори и покана за членство во НАТО, што ја го велам пакет 3 во 1, да. И да работите против тоа да се случи, или нешто не е во ред, или вие не работите. Не е во ред лично со човек кој што би имал тако став кон овој тип на решенија и овој начин земјата да излезе од долгогодишна изолација, или апсолутно не се работи за интересите на Македонија, или интересите на Македонија се користат како флоскула за интереси на некои други земји кои што гледаме преку разно разни, ги спомна Фрчковски, маргинални или не маргинални, меѓутоа овде ги имаат пуштано своите пипци. Завршија на средба кај Путин. Бидете, јас сметам дека тоа се навистина маргинални. Да, маргинални се во Македонија, да. И не само како малцинство. Видете, вие можете да имате малцинство од 5 луѓе, mm-hmm. а тие да имаат фантастичен кредибилитет. Да се луѓе што имаат репутација пред граѓаните, да можат да поведат маса, да дадат аргументација кон некоја цел. Во тоа друштво јас не гледам тако формат на луѓе. Така е, така. Од тој аспект велам, тие се маргинални, тие, или може да имате, не знам, масовно членство, кое што исто така во крајниот резултат не би дало некаков ефект против она решение кое што би сакале да го имаме. Затоа велам до кредибилитетот е на луѓето. Не е важно, вие можете да кажете зад мене стои овој, оној. Што стои во вас? Дали вие зборувате во интерес на вашата земја? За што се залагате? За илиберална демократија? Да. Или се залагате за реална демократија? Имате, да. Дали се залагате за интеграција? Дали се залагате за изолација? Која е на Македонија алтернативата? Кои ќе бидат стратегиските партнери? Ние од тие луѓе до сега не сме добиле, не сме слушнале валиден и аргументиран одговор, освен некакви, мислам дека тоа е на склопот некои, како да кажам, малку незалутан или не можам да најдам соодветен израз, може би и сите овие години на транзиција направија една каша на политичката сцена во која одредени луѓе не го најдоа своето место, не си обезбедија свој интегритет и не своја автентична политика и излезот го наоѓаат во лутање и приклучување кон туѓи платформи, што нема ништо заедничко со Македонија. Тие тоа го продаваат како патриотизам. Ама каков патриотизам? Каков патриотизам? Па не сакам да зборувам, пратеник од македонскиот парламент во една соседна земја секој втор ден дава интервјуа кај што плука против Македонија. Да. Ние го плаќаме од наши пари. Каков е тој патриотизам? И цело време навива за сојуз ваков, сојуз онаков, се со некои и либерални системи. Мислам, нема врска. Како да живееме во два поделени света. Всушност и македонското општество по некои последни анкети што ги гледам е поларизирано. И тоа во овој момент, значи, го сметам за еден од поголемите неуспеси, што после една година не успеа да се најде, дури и пред ваков голем проблем, кој што е на поведок за решавање и кој што голем број од луѓето го разбираат и ги слушам реакциите на луѓето дека еднаш веќе на вистина треба да се реши, дека да, сите сме заморени, смачено. Дека не може вака, дека не може да компензираме Европа преку бугарски пасош и да ги пуштаме децата да одат, дајте да донесеме Европа тука и така натаму. Меѓутоа, после една година не гледам дека дури и ова стана некаков заеднички именител за малку по-обединувачко киво да се случи. Анкетите кои што ги гледаме, буквално питата е пресечена на пола, како со нож. Значи, две поларизирани јавности. Тука мислам дека политичките лидери,
треба да работат повеќе на тој проблем и мора да бидат пример. Пример за тоа. Значи, ева денеска Бујар Османи беше во ВМРО. Во седиштето на ВМРО. Да им го образложи планот. Да, читав некои критикуваат, не, зошто? Треба. Да. Треба да биде, зошто? Зоран Заев не треба се сретне со Мицковски на роденденот, на прославата за роденденот на кралицата. Замислете, ако не се славеше овде во амбасадата роденденот на кралицата, значи немаше да се сретна цела година до неодамнешниот дуел. Тие комуникации и контакти на еден цивилизиран културен начин, каде што нема се гледаат како непријатели, туку како политички опоненти, па дури приватно да ги видиме некогаш во центар на Скопје како пијат кафе, да не е тоа настан кој што треба да биде покриен со камери, со специјални сообщенија. Ама тоа треба да го почувствуваат природно потребата за комуникација. Кога тие ќе дадат таков пример и под младоците партиски, кој што цело време ржат едни против други, мислам се поделени младите, нема абсолютно комуникација. Овие биле ВМРовци, овие биле СДСМовци, нема унија некоја што ќе ги спои, како да кажам. И по кафичите се делат. Ги слушам младите, не одам таму седат комуњари, не одам овде седат ВМРовци. Тоа не е здраво, на што личи тоа, па тие се млади луѓе, треба се дружат. Кога лидерите би направиле поинаков модел на однесување и кај младите би се пресликало тоа. Треба време, не може да се направи преку ноќ, но мора да се почне. Инаку нема каква е среќа да живеете поделено општество, Македонија на сите. Мислам, партиските преференции, така нека си стојат луѓето, нека си гласат за која партија сакат, меѓутоа да не биде тоа прашање на живот или смрт. Ако си ти гласач на ВМРО, да мора да си смртен непријател на или некој што е прашање кој што е од интерес на државата, шавата, како што да, е името, да биде предмет за поделби по партиска линија. Да. Тоа е нездрава ситуација. Професоре, дали во еве од меѓународната заедница и добива и помош и пофалби зајат и власта, но не знам, имам печаток дека не направија наратив, не го продаваа добро и не ја подготвува добро јавноста и затоа сме така флуидни, јавноста е дезориентирана. Им фалеше еден наратив за да ја подготват јавност. Мислам дека, да, мислам, тоа е лепливо кој ќе окаеш и фино оди тоа. Меѓутоа, мислам дека малку или тука мораме да бидеме предпазливи. Не треба да бидеме предпазливи, не можеме ништо повеќе да направиме, мислам. Да. Имам впечаток дека тие прашања мора да ги пренесете преку Рубиконот. Значи треба да ја пренесете јавноста преку реката тука. Не можете од неа да барате покривање ниту разбирање за ваков проблем. Нема да ви го даде. Има луѓе кои го поддржуваат целиот процес, викаат да нема да гласам и нема да искучам и готово. Има ирационални линии кај луѓето. Морате, не можете, не е фер да барате од нив да се они да ви ја завршат работата и да ве поддржат и вие само без никаква одговорност, а тоа мораше така да се донесе бидејќи обио. Не. Ова мора Заев да го заврши. После тоа, слушаме, дури и Бранко може да се врати у политика. Значи, тоа е нова ситуација после. Кога ќе пренесете таа приказна преку, можете тие контакти да ги остваруваат сега, нема да ве допрат. Они знаат, шугата е кај вас. Сега вие мора да ја завршите тоа. И тука одговорноста политичка е важна и нормално sustainable, одржливо решение. Можете сега со било кое решение да го решите, бро, али ако го имате, ако таа коска ја имате фатено, мора да ја завршите работата. И тоа е многу важно. Не треба вашиот народ да го излагате на нешто што он не сака да биде изложен. Да. Сега да он се одцепа, он да го одлучи. На крај работа тие е на лидерите да... Талија. Ја мислам дека тоа ќе им се исплати на крајот. Ако изгледа тоа дека тоа ќе ги чини, ја мислам дека во политиката, победниците во таа смисла секогаш го носат шнурот позитивно, иако изгледа деликат е проблемот. Стварно. Да. Мислам дека е обратно, дека ќе бидат наградени на некој начин. Е, сега, после таа ситуација, навистина е нов терен. Ние немате големи прашања кои ви се ломат, кои не сакате да ги решите, всушност, народот. Референдумот ќе биде последна таква приказна. Тамо последен момент тоа ќе биде овај предизвикано. После тоа е еден помазен период во кој можат да се направат. Она што ми е
мене што ми беше посебно важно е не односот кон македонскиот дел што е против името, кој може да е искрен, а може да е и неискрен, може да се они против, пошто така треба да бидат против, али може да го голтна тоа мазно, да помине. Оно што ми беше важно е дека СДСМ има подршка од албанците скоро иста, да. Дека тука не паднало, а он беше нефер кон нив во политиката која следеше. Беше нефер, бидејќи ја препушти кадровската политика за албанците на Дуи. На Дуи, да. А Дуи се рами во таа смисла политички. И наместо да своите албанци гласачи ги покрие тој за кој они гласале, они им ги препушти на Дуи. На Дуи. Тоа е скандал. Затоа што Шарената револуција беше на друг концепт правена, беше заеднички правена. Они гласаа за тоа, за него. И го дадува неговиот глас. Они заев нив ги представува. Не Али Ахмети? Да. Како може да му ги дадете кадровските прашања на Али Ахмети? Он треба една третина, една половина, али една третина од кадровските прашања на албанците СДСМ ги земе за себе. Не може ги ми дава на Дуј он. Да. Пошто они гласаа за СДСМ, не за Дуј. Таа линија мора да ја одржиме. Таа е една од најважните придобивки на Шарената револуција и граѓанското движење е тој граѓански концепт. Полуграѓански или лик на граѓански, тоа е тоа заедничко, таа доверба што ја стекна. Но не смее да се прокоцка, човече, не смее тоа да се прокоцка. И во таа смисла одговорноста ја гледам повеќе и беше мило кога видов дека таа ниво останало исто или скоро исто во анкетите. И затоа што мислам дека разбираа дека тој гест е тежок и сега треба да го остава сам да го реши, да ја голтне таа коска. Нема кој друг да ја голтне уместо него и во таа коалиција. Добро е ако направи голема коалиција, дури со подршка на ВМРО во еден дел, индиректно мислам дека ја има, мислам дека ја има. Но не можете многу да ги прашувате ВМРОвци. Бе, вие третиот пут ако прашате, ќе ви речат, бега, бе, не. Значи, кога имате подршка, прекјутна подршка, терајте ја работата. Нема сега 10 пути ја ги прашувате дал, да, дал, не, ке ти речат не. Значи, не треба да ја форсирате, таа работа е тешка, да добивате перманентна согласност и хармонија за оваа работа. Не може, мора да ја завршите, тоа ми е поентата. Да. Инаку, проблем имаме со председателот. Стварно имаме проблем. Може да се случи да биде рачка за грчките коментари на нивната опозиција дека проектот не е поминат како што треба, дека он може да не го подпиша, да, не го подпиша да, законот да. Со 67 за јазици. Сега исто ратификационниот инструмент кој се гласа со 67 може да не го подпиша. Гледате, проблемот на уставната узурпација не е проблем на неговата волја или мислење. Значи он може да има какво сака мислење. Неговото мислење во овој момент уставно не е важно. Да. Значи, поделбата на власт вели дека мислењето на парламентот е важно и дека он не смее да го обструира. Ако го обструира, го крши уставот. Како сака дека е неговото мислење, не влагам во седма ниво. Да. Што значи обврска е на опозицијата му води постапка за импичмент после таква гест. Три до сега има. Недавање мандат, неподпишување на законот за јазици и сега ако се случи ова. И не е проблем на опозицијата утилитарно да размишлија. Дека види, да не го љути, ми имаме други, друга. Не може така. Уставот не разбира тоа. Он бара процедурата да биде запазена и да биде одбранет тој. Не му е битно сега дали они имаат 85% да гласаат за импичментот. Не е важно. Они мора да го постават импичментот како институција за кршење на уставот. Така се брани. Потоа нека лобираат за 85 гласа. Нека лобираат во Уставен суд да помине. Да. Тоа е друга приказна. Али они мора да ја постават правно работата. Ако не ја постават, стануваат дел од кршењето на уставот. Посурова е работата. Не се они добрите момци само, кои имаат разбирање за неговата глупост. Не. Они се дел од кршењето, а некој, ако не ја тргнат процедурата во правна смисла, какви сака нека се они фини. Не смеат така да прават. Не е заради Заев што него добил мандатот. Не е заради албанците со законот. Мора да водат постапка за кршење на уставот, така се брани правната држава, така се брани да. Уставот. Изминуваат последните секунди од терминот на овој ТВ брифинг, само накратко, Кате, шо мислиш, ќе биде брзо или фотофинишот ќе биде пред самитот на НАТО? Совет. Мислам дека некаков објективен рок да се најде неблагодарно од
денес од гласување би било тоа во следните 10 дена. Mm-hmm. Најпродуктивно би било. Иако и 25-ти, да речеме, крајниот рок не е. Меѓутоа не може да се прогнозира. Знаете да. Зошто? Затоа што и после Софија имавме голема надеж дека... Готово е. Готово е. Сега малку ќе дуваме и на Македницата. Ќе почекаме. Чекам. Сопственијето на МНР гледам дека се бара малку тоа во мир, во тишина да се направи, да го испочитуваме и тоа, но она што ќе остане факт, без разлика како и да завршува, секако разлика ќе има, нема да биде се едно, но она што може да се каже уште сега, дека оваа влада, се што можеш да направи, на овој план, на вистина го направи. Добро, ви благодарам на вашето учество во овој ТВ брифинг, вам почитувани гледачи, пријатна вечер.